Това е прадядото на госпожа Секуловска, Димитър Секулов. Няма статия в македонската Уикипедия, но можете да четете в българската Уикипедия. Ето го адреса. Той е бил, госпожо Секуловска, държавен неприятел исто така на Османската империја. Да, тој почина 1906 година во Софија. Да, тој беше непријател на Османската империја. Затоа и беше затворен во Анадолија после Илинденското востание. Но ето, тој не се бореше за после тоа да бидеме ние така 10 луѓе од мојата фамилија да исчезнат и на Голи оток, и Добој, и Дризово, да бидат и убиени. Тоа е таа трагедија што се случува. Кога би знаел само што би се случило понатаму, апсолутно не би се борел во Илинденското востание. Многу тъжно така. Не, тој можеби би се борел, ама не знам. А, тука имаме едно многу интересно прашање од нашия пријател Вањо. Нека госпожа Секуловска или да раскаже, че го има в музея в Битола, но как е представен там Димитар Секулов? Како Македонец, како Македонец. Некој си зел за право да се игра, така што, ето, мојот дедо е суден како Бугарин, потоа е суден до 44-та бил Бугарин, после бил Македонец, па неговите предци се Македонци. Верувајте дека мене ми е испод секоја чест и веќе да ги коментирам историчарите, навистина, испод секоја, под секоја чест. Денес во 21. век да е ерес да кажете дека некој ваш бил Бугарин, тоа е ерес, денес се смета за ерес тука во Македонија, веднаш ќе ве нападнат. Така што во музејот така е, како Македонец. Значи, така сакале, така си го напишале. Ами могат, власта е тяхна. Се могат да напишат. Вие казахте и днеска дури сме државни непријатели. Па да, денес сѐ уште мене ме гледаат како државен непријател, што пишуваш, зошто пишуваш, као да сум некој еретик,